Сиромавиот плаќа двојно за да живее богатиот. Станавме држава каде партиите водат битка за личниот интерес и профит, наместо за доброто на граѓаните кои од ден во ден преживуваат. Велат граѓаните со кои поразговаравме. Популизам наспроти реални мерки кои ќе го олеснат животот. Тоа е се за што се грижат политичарите. Позајмици, кредити и трупање на долгови се само дел од начините на кои се преживува, велат граѓаните, додека политичарите се грижат за што подобар популизам и што подолго да се остане на власт. Минималец од 300 евра во соодност со потрошувачка од 833 евра е раб на преживување. Штедиме, повеќе за лекови и ништо друго. Мислите ли дека се прави доволно за граѓаните да можат на некој начин да преживеат? Не. Секако не. Прескапо е. Но се надеваме на подобро. Како успевате да изменаджирате? Само со штедење. Нема друг начин. Со многу штедење. Катастрофа како е. Што како се успева да се преживе со оглед на скапотија? А, тешко. Сега слушам вчера 470.000 сиромашни луѓе има во Македонија. Значи тие леп нема да купа. Основни работи не може да купа. Тоа е катастрофа невидена. Несоодветните економски политики водат кон тоа да младите се демотивираат, а со тоа и излезат да го бараат во странски држави, вели универзитетскиот професор Лазар Јовевски. Според него, потребна е взаемна соработка помеѓу сите чинители во услови на пазарна економија за граѓаните да почувствуваат некаков бенефит, а не мерки кои се чисто популистички. Обичниот граѓани, просечниот македонски граѓани не ги почувствува оние благодети и бенефити од мерките кои што беа преземани, кои што се вака теоретски или преку медиумите се експонираат, се експлицираат пред граѓаните. Реално во животот граѓаните почувствуваат голем удар. На без реални конкретни чекори кои што ќе значат многу побрзо влегување и излегување на пазарната, реални афирмативни мерки за граѓаните кои што ќе отвараат собствени бизнеси, поддршка на компаниите во делот на покачување на стандардот, изградење на одредена свест и би рекол менталитет и кај работодавачите, но и кај вработените за нивен раст во однос на разбирањето за тоа како треба да се работи, во која насока да се движат, како да отвараат младите луѓе собствени бизнеси, како да ги вратиме младите кои што заминуваат од Македонија, па и повозрастните кои што се заминуваат од Македонија, какви мерки треба да донесеме. Сето тоа е делот од палетата на политиките кои што треба да ги водиме во оваа година и во следните години. Дека животот станува се потежок говори и пресметката на Сојузот на синдикати на Македонија. 833 евра му треба на едно семејство за да преживее. Инфлацијата се уште двоцифрена, со најава за се повисока, а со тоа и поскап животен стандард. Граѓаните велат, кој ќе ја преживее скапотијата, ќе може да раскажува на постарите, бидејќи младите од ден во ден се повеќе се иселуваат.